Проблемите со водата за пиење во дел од селските населби иницираа и директна средба на градоначалникот и првиот човек на јавното претпријатие Солидарност со претседателите на месните заедници. Се бараа причините за лошите анализи, се даваа препораки на селските кметови. Па ова е еден од редовните состаноци што ги одржува локалната самоуправа со претседателите на местните заедници. Денес конкретно состанокот беше во врска со полошите анализи што дојдоа за водата за пиење. Ова е период кога се топат снеговите во планините и обично во овој период има полоши анализи за водата за пиење. Се договараме со местните заедници на начинот на кој што тие ќе ги обслужуваат резерварите од кои што користат вода за пиење. Јавното комунално претпријатие Солидарност даде насоки во тој дел, да во идниот период повеќе внимание се посветува на водата за пиење, за да имаме чиста вода во населените места. Руинираноста и нестручната изградба на старите системи за наводнување во комбинација со неажурноста на местните заедници се главните причини поради кои жителите на селата Крушево и Трстија во континуитет пијат неисправна вода, а неретко со истиот проблем се соочуваат и останатите населени места, вели директорот на јавното претпријатие. Ние ги задолживме претседателите на местните заедници од оние населени места каде што ние не стопанисуваме со системот за водоснабдување, да определат еден човек кој што ќе биде одговорен за постојана контрола на системот на хлорирање на водата во резерварите, да ни достават по еден клуч од сите резервари кои што се наоѓаат во населените места, така да наша екипа од фабриката за вода или од филтер станицата да може еднаш или два пати месечно да ги помине сите резервари, онаму каде што не ги одржуваме, да ја провери состојбата со водата, бидејќи знаете дека анализите на вода Центарот за јавно здравје од Кочани ги прави на 6 месеци. Во недостиг на средства за поголеми инвестиции, поголема одговорност во решавањето на овој проблем треба да покажат претседателите на местните заедници, но и навремените реакции од јавното претпријатие. Па ние секако планираме во соработка со локалната самоуправа, онаму каде што може со помали средства да интервенираме ние како Солидарност, односно локална самоуправа, додека за оние населени места каде што потребни се поголема количина на средства, ќе се надевам дека ќе бидеме во можност да се направи некој проект и тој проект да се аплицира до соодветна институција и да добиеме, нели, да ни бидат одобрени средства. На состанокот се начнаа и други инфраструктурни проблеми со кои се соочуваат жителите на населените